Тетово е град кој има голема фреквенција на возила, со тоа доаѓа и проблемот со паркирањето, што пак условува и поголема аерозагаденост. Оливера Гиченко, кандидат за советник од ВМРО-ДПМНЕ во Тетово, за проектите за надминување на ваквите состојби во градот денеска информираше на пресконференција. Се наоѓаме во близина на Ајдучко маало, а овде сообраќајниот хаос е вообичаена секојдневица. Затоа, во својата нова програма за престојните 4 години, ВМРО-ДПМНЕ планира изградба на катни гаражи од најсовремен тип, преку јавно-приватно партнерство. Со ова ќе обезбедиме поголем број на паркинг места во најкритичните точки во Тетово, а со решавање на овој горлив проблем ќе допринесеме за редуцирање на сообраќајниот метеж и загадување на воздухот. Овој проект се очекува најдоцна да заврши до 2020 година. Се движиме помеѓу граѓаните секојдневно, ги знаеме нивните потреби и проблеми. Со заедничка комуникација и соработка ќе најдеме заеднички решенија за подобро Тетово. Затоа што ВМРО-ДПМНЕ за свој приоритет секогаш ги има граѓаните. Затоа, на 15 октомври, граѓаните ќе го заокружат бројот 13 и ќе гласаат за најдобрата опција за себе и своите семејства. Секогаш работа, секогаш Тетово, секогаш Македонија. Воедно ги поканувам моите драги сограѓани тетовчани да присуствуваат на големиот митинг кој што ќе се одржи во сабота на 30 септември 2017 година во 20:30 часот со локација на плоштадот во Тетово.